Владата и оризарите се договорија. Од 15 февруари владата ќе откупи до 5000 тони од ланската реколта на ориз, а ќе субвенционира и за откупната цена. Одговорено е од 15 февруари натаму, значи, околу 5000 тона ќе се откупат. Начелно е договорено. А 6 до 8 денари да се исплатат, 6 до 8 денари, ама начелно е договорено. А од сето тоа, мислам, колку ќе испадне и како ќе испадне, тоа не може да кажам. Но не е се така идеално, велат оризарите. Откупувачите за некои детали не се согласуваат. Откупувачите ги прават сите збрки. И друг никој. Мислам, значи, и министерот, и владата се спремни да помогнат. Меѓутоа, со нив нема разбирање. Тие се научени на големи пари, нека ти хвостка да направат. Ова се првичните информации од денешната неколкучасовна средба на оризопроизводителите, откупувачите и ресорниот министер Цветан Трипуновски во просториите на министерството. Повеќе детали се најавуваат за утре.